Големо е задоволството што сме претставници од Основното училиште „Владо Тасевски“, да го претставуваме училиштето и земјата и општината, секако, на еден меѓународен натпревар со високо реноме. Се работи за една актуелна тема која што е вградена во целите на Обединетите нации од 2016 до 30-та година, одржливоста. Значи, одржливоста во рамките на сите суштествувања, битувања на човечкиот живот, особено оваа конкретна тема за оваа година беше дали градовите се одржливо место на живеење, во кој учествуваат над 1000 учесници и ментори од широм светот. А ете така, ние го делиме задоволството и среќата на ово училиште што сме единствени претставници. Ти си една од двете ученички кои ќе го претставува ова училиште во Дубаи на натпреварот. Може ли да ни кажеш како се чувствуваш и дали очекуваш? Значи, јас сум пресреќна и јас не очекував дека ова вака ќе биде. Па, јас сум многу задоволна што освоив награда и што треба да одиме во Дубаи на дебатата која ќе се одржи таму. Јас не очекував дека ќе одиме, но сакав стварно да одиме. Што мислиш, што беше пресудно токму ти да бидеш една од ученичките кои ќе заминат за Дубаи? Па, не знам, некои деца кои беа талентирани, бевме шест деца и некои се откажа, некои остана, а пишувавме текстови исто така. Ама нашите два текста беа како најдобри и добивме награда за, кога ги испративме во Дубаи, добивме награда за текстовите. Па, многу бев среќна, за малце ќе заплачев. Тоа беше многу големо искуство за мене. Највеќе ми се допадна дека другарчињата мои добија награда, дека ќе одат во Дубаи. Дали ќе продолжиш да учествуваш и понатаму за, нели, следната година да одиш и ти? Да, ја ќе продолжам да учествувам на натпреварите. Иако јас не одам во Дубаи, бев на математички натпревар и таму освоив една пофалница. И имаме уште еден проект што го правевме групно, тоа е за во Лондон и се надевам дека за тој ќе освоиме награда. И ти беше дел од овој натпревар, ајде да ми го кажеш твоето искуство. Па, јас бев многу израдувана, бидејќи успеав да учествувам и во овој проект и секогаш сакав да учествувам во некои проекти. Иако не освоив награда, сепак тоа беше моето прво искуство и многу бев среќна, бидејќи моите две другарки освоија награда, а сите заедно сепак ќе споделуваме и секогаш ќе се дружиме. И тоа ќе ни стекне нови знаења и повеќе јазици, колку повеќе натпревари, толку повеќе ќе дознаеме.